Од многу политика се селиме на спортот, Европско првенство во Германија, видовме неколку изворени надпревари, неколку и не толку интересни, затоа сме тука со колегата Бојан Бојчев, па сето тоа нели да го изанализираме. Која беше најинтересна? Кој натпревар беше најинтересен? Па не можам да ги одвојам, но висне веќе имаше два-три доста интересни да дуели. Тука и надпреварот кој вчера го гледавме, ја Полска и Холандија, тој беше доста добар. Догубина велат најквалитетен бил Англија, Србија. Па, најмногу до сега прикажа, кажеме, германците. Па и шпанците. Германија ја покажа таа сила, веле сила што по некогаш на времето беше позната по тоа. Уште на првиот надпревар во петокот на отварањето ја издоминираа Шпанците. Ама шпанците покажа една многу зрела игра. Да. Ајде да со сите резултати. Да, значи, сите резултати први што може да ги... Режија, може ли да ни пуштите од А групата прво резултати и табела? Ние тоа да го разгледаме. Еве сега, значи, да. Е, тука најдобро се гледа. Значи, во А група Германија, Шкотска, Унгарија, Швајцарија. И сега не е лошо да ги видиме и резултатите кои беа постигнати во првото коло, значи Унгарија, Швајцарија 1:3, значи овој е втор надпревар во групата А. Швајцарците покажаа ниво, нели? Покажаа една зрела игра. Особено во првото полувреме Швајцарија беа се знаеше дека Швајцарија уште кога влегува во надпреварот дека се благ фаворит, но со играта во првото полувреме тотална доминација над Унгарија. Унгарија имаше еден краток период во второто полувреме кога успеаа да креираат по некоја шанса и постигнаа и гол во тој момент, но Швајцарија има некои 5-10 минути пред Ембола да го постигне голот во 93-та минута, има некои шанси и за изедначување унгарците, но Швајцарија ја има играта, ја има топката во нивни нозе, така што без некакви посериозни проблеми швајцарците успеа да делат до првата победа на Европското првенство и со ова сега имаат огромна шанса да се пласираат понатаму, се зависи од надпревар со Шкотска, со Германија ќе останува. Да го видиме тоа, нели Германија на стартот убедлива 5:1 и овој еден гол беше дело на Ридигер, нели, значи германците сами си дадоа гол, дури имаше еден анимиран филм во кој Рудигер како се нажалил на Шкотите, па рекол, еве, еден гол од мене. Да. Шкотска немаше ни еден шут во голот. Да, значи тоа беше тотална доминација на Германија. Германија покажа сила, иако Шкотска е позната по својата дефанзива, по својот цврст футбол. Како што реков ми на почетокот на претходните најави, дека товарот на Германија не смее да падне врз Вирци, врз Мусијало, но тие се покажа дека можат и како да носат играта на Германија. Но тука мораме да го споменеме изворена партија на Тони Крос. 101 од 102 паса точни, 99% точна реализација. Тоа е нов рекорд на Европските првенства. Само едно додавање не му било погрешно. Му беше погрешно. И тоа на почетокот на второто полувреме, тоа беше еден безвезен пас што се вели, но изворена партија и на Кај Хаверц, и на Фил Крик, и на Мусијал, и на Вирц, така да Германија 10 од 10. Мусијал е на вистина се феноменални. 10 од 10 за германците. Да. Она покажа зашто се фаворити, меѓу фаворитите за ова. Така, да, имаме табела, дали имаме за оваа група. Германија, предпоставувам, немаме табела. Добро, одиме на следната група, тоа што е до сега е одиграно, че група Б сега ни треба, да? Да. Тука се Шпанија, Италија, Албанија и Хрватска. Рековме шпанците одлични на стартот. Можеме ли да ги видиме резултат? А ова е групата, да, моменталната група како добро, што. Добро, да, значи Шпанија и Италија по 3 бода, Албанија и Хрватска по 0 бодови. Додиме сега со резултатите кои што беа постигнати. Значи, како рековме, шпанците покажа зошто се шпанци, нели? Еко се подмладец состав со една репрезентација која биле искрено не ми ветуваше многу, тоа со Ламине, тоа со Нико Вилијамс, тоа е некако премногу ризично. И офазивно и ризично за една Шпанија, но испадна дека е фантастично тоа постојано. Од тука од втор план беше одличен Фабијан Руис, наистина феноменално го одигра надпреварот. Мората беше на висината на задача, тие кои се сомневаат многу ми во Мората, да. На крајот со капитенската лента, да. Феноменално. Мај Дани Карвахал, навистина човекот едноставно е... Во него никој не се сомнева. Да, но човекот едноставно, кога и да рече, тој веќе во години, тој
Навистина ја покажува својата класа, тоа беше и со финалето во Лигата шампионите со Реал Мадрид. Ме изненади баш и средината на шпанците, бидејќи се одлучи токму за Фабиан Руис, новиот тренер на шпанската репрезентација, се одлучи за Фабиан Руис, иако на клупа ги остави и Зуби Менди, и Микел Мерино, и Дани Олмо, така да... Средината беше на доста балансирана, го имаше Педри кој може би по-офанзивен, осмицата ја имаше Фабиан Руис, покриваше се на секаде на теренот, и нормално Родри кој е шеската на срцето на шпанскиот тим. Мислам дека не постои играч кој може да му парира на Родри. Дефинитивно. И исто така и Јамине Ламал старташе од првите минути, што беше прашање, под знак прашал дали ќе го искористио е Разабал, или Феран Торес одлучи за најмладиот дебитант. А потоа сите овие што ги спомнати влегоа, уопшто не падна играта на Шпанија. Да, да. Дефинитивно, бидејќи Шпанија знаеме сите каква е нивната игра, поседот, сакаа топката да е во нивните нозе, но навистина огромно разочарување. Хрватски имаше дури подобар посед на топката. Да, да. Но тоа беа јалови. Да, тоа беше кога е резултатот 3-0 и шпанците рекоа повелете играта. Огромно разочарување беше Хрватска, иако имаа шанси, имаа добро играно, но некако стари не може да... Стари ли се, проблема? Веројатно, најдобрите играчи се и веќе возрастни. Па да, и недостаток на тој завршен, на таа завршница игра со, од почеток со Анте Будимир од стартите минути, играчот на Леванте, така да немаше некоја завршница која можеше да... Да, тоа беше прилично јало. Одиме сега со наредниот надпревар од оваа група, таму албанците им зададоа многу макани италијанците, особено на стартот, потоа се некако си дојде на потоа се покаже место, Италија нивната моќ. Бајрами, уште у 22-та секунда, ако не се лажам, постигна еден гол по онаа грешка на Ди Марко. На Ди Марко, да. Дури и комично тоа да се гледа. Но потоа, нели, Бастони и Барела, на брзина некако ја врати Италија на победничките патики. Актуалниот европски шампион е... Па, речи си во наредната група, ако се земе дека Хрватите нели изгубија со 3-0 и... Па секе биде, секе реши та... Голема е разликата. Тој надпрва секе реши Италија, Хрватска, бидејќи сепак не треба да се отпишат Хрватите, тие пак можат да се пласираат понатаму како најдобро трето пласирана екипа. Да, но веќе има слаба гол разлика. Тие и Шкотска веќе се... Отпишани, но не мора да значи. Не мора да значи. Нели, баш тие две групи... Да. Италијаните беа доста комфортни против Албанија, тие ја контролираат топката. Она што баш го приметив на сите надпревари, потоа ќе коментирам и другите резултати, на секој надпревар победникот имаше по добрата средина, го диктираше надпреварот, така беше и на Италија Албанија. Средината на Италија од Барела и Жоржиньо беше навистина брилјантна и навистина одлична партија одиграа, што Албанија нема ни никаква шанси. Италија во ниједен момент од кога презедава водството не беа загрозени дека може да го испуштат водството. Не. Добро, има албанците на крај 92 минута, има една многу добра шанса. Мислам дека повторно беше Байрами. Не беше Байрами, не ми текна моментот. Но Италија, да, беше доминантна и беше фаворит и ја оправда таа улога. Добро, за очекување тоа, да, но албанците не се посрамотија. Одиме сега со наредната група, тоа што досега одиграно на Европското првенство, значи група С, Англија, Данска, Словенија, Србија. На табелата Англија 3 бода, Данска и Словенија по 1 и Србија сега за сега без ниту еден освоен бод. Одиме со резултатите. Значи, Данска, Словенија 1-1. Дали изненадување? Најголемото изненадување според мене се словенците, бидејќи... Ама Данска не покажа многу. Данска разочари на претходното светско првенство, а и тој тренд изгледа продолжува и сега на ова европско првенство, бидејќи во првото полувреме тие може комфортно да водат со 2-3 гола разлика, но едноставно има многу шанси пропуштени и Хојлунд и Винт. Така да и Ериксен изиграл... Цела година промашил Манчестер Юнајтед. Зошто бигал поинаку сега? Па добро, но има шанси да данците уште во првото полувреме да го завршат на преварот, но Словенија во второто полувреме изигра толку добро што може и да го сврдат резултатот. Да, Шешко погоди една, имаше една статива кога мислам дека ќе останеше голот на половина. Не видов дали има таква статистика, дали со колку брзина се движеше топката кога Шешко шутна. Словенците на вистина изненадија. Штета што на крајот не постигна уште еден гол,
Но според тоа што го видовме досега од Србија, од Англија и Словенија има доста шанси барем за третото место. Србија и Англија според многумина е најквалитетен натпревар што досега се одиграл на првенство, значи англичаните победија со голот на Белингем во 15-тата минута, ако не се лажам, беше постигнат еден гол на кој англичаните има и малку среќа кога постигна при она нафрлање од Сака, дали топката се одби идеално до до Белингем, До Белингем. Србите исто така креираа поголем број на шанси, не успеа да дадат гол. Англичаните имаа уште една-две шанси, не успеа да дадат гол. Навистина беше возбудливо, навистина беше интересен натпреварот. И сега дали англичаните според тебе се уште се фаворит број 1 на првенството, дали србите се фаворит број 2 во оваа група? Па ќе видиме вечер во Франција како ќе игра, потоа ќе коментираме малци за тоа, но англичаните, Саутгејт има еден многу голем проблем, тоа е левата страна. Значи тоа дефинитивно се докажи на вчерашен натпревар против Србија, се докажи на претходните натпревари пред Европското, дека левата страна е проблем за англичаните. Киран Трипиер, кој е природно десен бек, и Фил Фоден, кој е десно крило, десетка некоја комбиниран. Десна полутка. Да, беше навистина, не беше најдобриот натпревар за Фил Фоден, дефинитивно. Квалитетот кој го поседуваат и Белингам, и Деклан Райс, и Букајо Сака се покажа. Хери Кейн се види дека му е потребна една шанса за да постигне гол, што на крај Райковиќ направи феноменална одбрана, да, кога ја одбива во пречката. Фал, кој, зашто вар него виде, не ми е. Тоа е искуството на Хери Кейн, искуството негово, но англичаните имаат огромен проблем по левата страна. Они едве чекаат, верувам, Лук Шо да се врати по таа лева страна. Многу беше коментиран Марк Гуехи, дебитан на Европско првенство, на едно првенство за Англија, штопер на Кристал Палас, но одигра феноменално, дури беше подобар и од Джон Стоунс, кој Джон Стоунс е еден искусен. Стоунс едно време, да, имаше некој панични реакции, да, и мислам дека со Трент Александар Арнолд во средина, мислам дека нема да продолжи Саутгејт, бидејќи да, тој имаше одлични диагонали кон Сака во првото полувреме, но тоа таа примарна улога на еден везњак кој треба да има, а тоа е стабилност во средината. Деклан Рајс имаше преголем товар на него, да. Така да од кога влезе Конор Галагер во второто полувреме малку се стабилизираше средината на Англија. Ама креативно беше со Галагер. Да. Поголема стабилност, но помала креативност, може да. Би Палмер треба да влезе. Конечно. Англичаните едноставно го чуваа резултатот. Да, дефинитивно со Палмер во ако игра толку поназад ќе биде офанзивно, но англичаните наставно го чува резултатот, они знаеме сите дека тие се едно од најдобрите дефанзивни екипи, особено кога знаеме дека Пикфорд за Англија се претвара во некој Деви Джеймс или Пол Робинсон од времето или Гордон Бенкс, така да англичаните и тактизираа, не сакаа да покажат премногу според мене ова со капата симната, англиската капа симната, така да мислам дека тактизираа премногу, не сакаа да покажат, бидејќи и не секогаш онаа екипа што игра најдобар фудбал го освојува првенство, така да мислам дека има уште што да се види од Англија и дека во наредните натпревари, особено мој со Данска, ќе биде по квалитет. Ова се за мене твој пусти желби, така ќе го заклучим овој од разговорот. Одиме сега со тоа што ќе чекува вечерва. А не, јас извинувам, имаме уште еден натпревар, да. Холандија играше вчера. Холандија играше нели со Полска, победа од 2-1. Холандијаните беа поквалитетни, но и поляците покажа дека поседуваат квалитет за второто коло. Тука ништо не е готово. Иако оваа група е прилично тешка. Група на смртта е оваа група и да. Полска беше нависена. Особено во првото полувреме кога го постигна голот, тие не се откажа, има уште неколку шанси. Холандија постигна еден доста лесен гол што се вели, се одби топката од еден од одрумбените играчи на Полска, му го смени правецот на Счежни, не можеше да стигне топката. Иако Холандија се изнапромашија, да бидеме реални, холандијаните има многу шанси и Депај се изнапромаши, Гакпо имаше неколку шанси, но Векхорст, оној да. Оно искуството се покажа, само што влезе може би со првиот допир на топката го постигна голот за 2-1, што на крајот беше нокаутот за Полска, која според мене заслужи бот на натпреварот, но ете, ќе има шанса со австрийците кои вечерва ќе ги видиме. Па не, тоа некој голема шанса е да го видиме најава за тој натпревар и за останатите натпревари од денешната програма. Значи, овој натпревар што треба да се доигра помеѓу Австрија и Франција, првпат ќе ги видиме французите кои важат за, нели, најголем фаворит на
нова европско првенство. Австрија воопшто не е лесен противник, тоа го говоревме во најавата. Мислам дека ќе биде квалитета надпревар, така? Да. И од групата Е, за прв пат ќе ги видиме Романија, Украина и Белгија, Словачка, да кажеме надпревари кои можеби нема да го дадат тој квалитет на кој навикнавме. Па добро, да, Романија и Украина очекувам да биде квалитетен фудбал, бидејќи двете екипи влегуваат со еднакви шанси, и ако можеби Украина е благ фаворит, но и Романија има за што да игра, бидејќи во оваа шанса, во оваа група шансите за да пројдат за сите четири екипи според мене се изедначени, бидејќи Белгија не е таа Белгија што беше на претходните натпреварувања, и кога беше не успеа ништо освен едно трето место на светското првенство во 2014, ако не се лажам. Така да не направи ја Белгија златната генерација како што ја знаеме, да, не направи сега, никаков. Да, сега не очекуваме, глупо е да се чекува сега, да. Да, и тоа и без Куртуа на гола, така да овде се вратите отворени за сите четири екипи, што очекувам да има доста изедначени резултати на двата дуела. На самиот крај, значи ги изанализиравме нели сите надпревари и тоа што било и тоа што ни очекува, само за судењето, збор 2, немаме многу време. Како да не е на висината на задачата од тоа што сме навикнати, ако гледаме во пример лигата, во шпанската Ла Лига, каде што судиите се нели професионалци, вработени луѓе, тоа име. Јас и не би се согласил со ова. Не, имаше неколку спорни ситуации, на пример оној пенал со Хрватска кој беше досуден по варот, да. Не се виде никаков контакт, па беше досуден пенал. Ти дадаме една доста добра причина и очигледна причина, судијата на натпреварот Шпанија Хрватска беше Майкл Оливер. До тој надпревар немаше ни една контроверзна момент. Значи, до него? Па до англиските суди. Не за джабе на претходното светско првенство немаше ни еден англиски суди. А според мене, Премиер Лигата има огромен проблем со судиите. Секоја година гледаме дека спорни ситуации, на скоро секој надпревар се случува спорни ситуации. Англиските суди никако не се навикнаа со VAR технологијата. Е, вчера на особено првиот натпревар, ќе го напоменам, Германија Шкотска, како да никаше да го види варот, тоа се да кажеш, да, да? Едноставно да нивното его не им дозволува. Варот немаше никаков контакт помеѓу хрватскиот и шпанскиот фудбалер, се заборив кој беа. Мислам дека беше Мајер таму. Да, Ловре Мајер, да. Да. Но немаше никаков контакт и беше досуден пенал, што ми изненади мене многу. Ќе не го реализираа после. Да, него не анализ. Исто имаше и ситуација вчера Србија, Англија, кога Митровиќ беше во некоја шанса и се виде дека има контакт со противничкиот фудбалер. Зашто тогаш ВАР не сигнализираше бар да се погледна снимката? Па едноставно не очигледно дуелот не бил доволно силен, доволно јак за да дојде до интервенција на ВАР, но според мене и на направот. Или работата на ВАР да се остранат тие работи, така. Да. И оној што рече шансата на Хари Кен, тоа беше очигледен фаул за кој не треба ВАР. Па добро, да, но ете тоа е момент на секунда на одлуката да паднеше гол во тој момент, можеби ВАР ќе реагираше. Ќе реагираше, но е мора да се пофалат и на надпревар меѓу Германија и Шкотска. Значи, англичаните се проблем. Англичаните се дефинитивно проблем, тоа е на социјалните мрежи го читав постојано дека до тој надпревар меѓу Хрватска и Шпанија немаше ни една контроверзна одлука, току наспроти, беше одлично судењето. И германскиот судија, и словенечките судија беа феноменални. Така да мислам дека судиите до надпреварот меѓу Шпанија и Хрватска беа навистина за пофалба и немаше ни потреба ВАР да прави некоја контроверзна одлука, а ни судиите нема некои такви одлуки. Добро, значи, ете, да ги поздравиме сите други суди, освен англиските. Майкл Оливер, да. И посакаме нега добра работа. А на англиските, што е можно поскоро враќање на дома, тоа може да биде добро за англиската фудбалска репрезентација, нели? Ако таа напредува, тогаш нема место и за нивните суди. Почитувани гледачи, тоа беше се од оваа наша анализа на тоа што се случува на Европското првенство во Германија. Јас ви благодарам за вниманието и ви поканувам да останете со програмата на Слободен печат.